Секој кој нема што да работи станува туристички водич. Се жалат водичите од Охрид кои се повеќе се соочуваат со нелојална конкуренција на пазарот. Секој во слободно време сака да биде водич и да води група туристи, притоа не земајќи ја во обзир комплексноста на работата, вели долгогодишниот туристички водич од Охрид Лјупчо Јузмески. Не секој кенлер, таксист, шофер, полицаец, пожарникар, шеф на рецепција да биде водичи, за тие во слободно време да се водичи, а ние во слободно време не можеме да сме пожарникари, доктори, полицајци, рецепционери, кенлери, не знам што. Комплексна работа. Не си само туристички водич, не си професор што ќе излезиш чаршија да му раскажеш. Ти еден шоу во целото време треба да водиш. Тоа е комплексна работа. Да се биде добар туристички водич. Дополнителен проблем представува и тоа што туристичките водичи не се влезени во номенклатурата на дејности. Во Занечиска комора не имат како дејност туристички водич, ама во Министерство на економија не немат и така не можеме да направиме како на пример книговодителите да сме лиценцирани и секоја година да се надоградуваме. Овој од Сдружение на водичите на Македонија е веќе поднесен, чека да помени во парламент за нас да ни ставят дека имаме дејност туристички водич, да можеме да се отвориме и фирма и да си работиме со тоа. Со надоградба секоја година. После пандемијата која погоди силно и оваа гранка, водичите велат дека се враќаат во добра кондиција и се поприлично задоволни од сезоната и од нивното ангажирање. Оптимисти се и за зимава, бидејќи веќе се најавени тури од регионот и странство за месец декември и празничната сезона.